Јас му препорачувам, по сите работи што ги слушнав од него досега, да си поднесе оставка. Мислам дека не е способен да врши таа работа. И загрижен сум. И не смееме да дозволиме такви луѓе да не водат. Сега му е време додека не почне. Најде со ребалансот ќе прават нешто. Кратат. Скрати и од универзитетот Гоце Делчев. Кај се фати пак заштип. Меѓутоа, вие спомнавте некои работи во однос на индустријски зони. Како се гриеше претходната влада на ВМРО-ДПМН? Индустријска зона, вработување, при тоа имаше голем извоз. Невработеноста се намали многу во однос на тоа. Знаете како дојде животот уште пак уште еднаш? Вчера на полноќ, во 12 часот, председателот на Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз, државниот секретар за здравство, влегол во болницата и правил контрола. Ги вознемирувал и пациентите и вработените. И кај му се фати умот да тргне право во Штип, па можеше да оде во некоја друга болница. Тоа ли е реформата што треба да ја прави? Така ли ќе правиме реформи? Така ли животот ќе го продолжуваме? Мене ми изгледа ова повеќе на душевадница отколку на живот некој што дават. И додека ова политика не се смени, дали ќе треба да бидеме ВМРО-ДПМН тие што ќе намалуваат невработеноста, тие што ќе градат патиштата, тие што ќе градат болници, тие што ќе градат градинки, тие што ќе стварат во оваа држава, а кога ќе дојде Социјалдемократскиот сојуз на власт, е тие што ќе уништуваат се. Тргна од патот. Тргна прво му текна доди во болницата горе да прави контрола. А Тодоров кога беше? Не чинеше. Срамота било Тодоров зашто бил во посета. Не чинело тоа. Сите пука, вика. Сега прво што фати државниот секретар, најголемата реформа, отиде докторот Владко Милошев.